и здраво на сите. Во денешното видео имаме една историја да кажам, ма технолошка. Сите знаеме дека во денешно време мобилната индустрија, потешна индустријата за мобилни телефони е веќе доста развиена, но сепак се интересни и почетоците кога било уште првите мобилни телефони интересно да се види што модели биле, што поседувале во нас према на денешните мобилни телефони. Uh, таа индустрија трае долги долги години, но е како прв пример го имаме овој Siemens телефон, uh, код конкретно модел A55. Uh, сите телефони ше имало и предходно, и пред негот мобилни телефони, но од прилика било тоа тоа. Uh, Немале некои подобри перформанси. Овој конкретно модел е пуштен во продажба 2003 година под uh, назиот Сименс Са 55 и тежи околу 84 грама и е дебел 21 мм Од спецификацији поседува мал екран, Ти сите што може би сте знаели, знаете екран на Тетрис како изгледа, она. нема ни бој, ни ништо, она, само пиксели и доволен е само да се види што пишува кој се јавува и кој да да пишеш некоја кратка порака или такво нешто. Има нестандарден за денешниве стандарди конектор за полнење, има специфичен полнеж, само неговиот може да се го користи. Задното капаче е пластично, се вади вака и има батерија која можеме да извадиме и рачно и тоа е конкретно тоа за овој модел. Сега по него имаме нешто малце по специфично, по добро. Sony Ericsson K320 во изведба, на Walkman едиција. Овде веќе имаме екран во боја. Овој конкретно модел е пуштен во продажба 2006 година и е полесен од предходниот. 82 грама и е по-тенок, односно 18 мм. Предности се према него што има по-добри звучници, исто така има нестандарден конектор за полнење. Ова беше во тоа време специфичен за Sony Ericsson, само они го користите, има како што кажа, екран во боја. Има многу подобри звучници, Исто така, предходниот не кажав дека нема камера, ова има и поседува VGA камера, која не е некој голем квалитет према денешнија камери, но во тоа време било револуција. И ова изведо има многу подобра звучници, кои што музиката е прават многу по-реална. Исто така има Батерија која што се вади и можеме да извадиме и замениме кога сакаме. Во овој конкретен модел немаме батерија, бидејќи таа батерија е поддуена и е опасно да се чува така. Следен модел, та е следниот модел е од година 2011, што се гледа голема разлика сепак 5 години, но до оваа револуција каде што доаѓа на телефон на лизган или на преклапање сите беа слични на овој модел. Овој конкретно модел е од Samsung, Samsung е 2600 конкретен модел кој што е пуштен во продажба 2011 година. Поседува спецификации кој е многу поголем екран и подобар од предходниот, кој исто така во боја. Имаме механизам на лизгање, кој што тоа време беше баш револуција. Исто така кај позади е пластично. И можеме да извадиме задната батерија и замениме кога сакаме. Исто така поседува камера која во конкретен модел е 2 мегапиксели и е многу по квалитетна од претходните модели. Исто така има подобар звук. Е сега по добра револуција што овој има имаме и слот за микро SD картица, каде што можеме да да надоградиме меморијата на самиот уред. И имаме една револуција која што го имаме овој микро USB конектор за полнење кој што беше стандард до пред 2-3 години. Кон конкретно 10 на години скоро се произведуваа сите телефони и се полнеа преку ваков тип на конектори. Овој конкретен модел како што кажав 88 грама и е потенок од претходниците поточно 15 мм. Следно имаме повторно една раскрстница, но една, една револуција каде што имаме екран многу поголем во разлика од други телефони скоро кој целиот телефон е екранот и имаме осетливост на допир сепако ова е капацитивен тач, не е како денешните тачови, е многу потежок за користење, бидејќи треба да стиснеш и да задржиш повеќе време за да одрж... да отвориш некоја од или да направиш некој чекор или операција. Имаме хом копче за враќање на почетниот екран, кој што е единствено копче, освен копчињата за попуштање на малување на звук и копчето за вклучување. Го имам истиот конектор микро USB кој што е стандард за Оперативен систем се уште сигурно секој производител си има свој оперативен систем. Исто така и камера има 3 мегапиксели, која што е многу по квалитетна од сите пред негови предходници. Прво единствен проблем на овие телефони не само тачот беше и нивниот оперативен систем, која што беше Немаше некој иако имаме ваква поработна површина подошно голем екран за работа, но нема некои големи спецификации. Имаме сличност со старите телефони, само што немаме дугмиња, тоа го контролираме на тач. Нема конкретно некој напредок во, во раз, за разлика од перхониците во системот. Капачето исто така задно пластично и батеријата можеме да извадиме кога сакаме. Во, во, овој конкретен модел, за разлика од преходниците, имаме многу големено зголемување на капацитетот на батеријата, но сепак тој не е... По телефони држат многу повеќе батерија од колку нови, бидејќи имаме еден нов извор на трошење на енергија, подошно екранот, кој што е најголем потрошувач. И батерија, конкретно овие модели, држале од 2 до 3 дена, за разлика од постарива кои што држат од недела до недела и пол и повеќе што се вика в зараз зависи од користењето. Веќе повторно на раскрсница една револуција имаме конкретно мов дека со овој модел LG 100 L Fino, каде што имаме многу поголем екран. Аа овој конкретен модел е од 2014 година, е тежок 145 грама е дебел 1, 12 мм но исто така има многу подобра камера оку 5 мегапиксели има 4 гигабајти рам внатрешна меморија и 1 гигабајт рам меморија камерата е 8 мегапиксели имаме и блиц копчињата за заклучување и за вклучување и намалување за звук се е позади на капачето и ова капаче можеме да го извадиме и батеријата е исто така лесна за заменување, подошто можеш и самиот да ја замениш кога и да сакаш, кога и да е потребно. Е сега најголемата разлика кај овој модел и моделите нагоре над оваа година е новиот систем, кој што е стандард за сите и е Android. Овој конкретен модел го има Android 4.0, кој што е сосема добро функционирал во тоа време. И е на револуција каде што поточно имаме многу подобра функција и подошно на како компјутер подвижен. Бидејќи многу работи можеш да направиш на брзина, нега ли да ги правиш дома на компјутер. и Во секој време имаш достапен до конекција на интернет и што и да треба. Е сега по овој модел, исто го имаме стандардниот микро USB конектор, по овој модел э целиот систем многу опуштува многу побрзо да се развива и да имаме се помокни и помокни мобилни телефони со исто така со Android како што е конкретниот модел на Samsung S4, S5, S6 нагоре се сите функционираат пре безпрекорно према предходниците имаме многу поголем екран многу подобро функционира е, тачот имаме по-нов Android, повеќе меморија, по-брзи перформанси, зависи од процесорите, но Samsung и iPhone конкретно доминираат. Имам исто така стандартниот конектор, по многу подобра камера, подобра батерија, која што и во овој модел конкретно може да се извади и да се замени, која што е за мене голема предност. кога сакаш да ја замениш батеријата е по нови модели како што е како оди технологијата напред така одат и мобилните телефони конкретно имаме овде Samsung Galaxy S8 кој што е и ден денеска функционален и е одличен мобилен телефон Овде главна револуција бидејќи системот е многу подобрен од за разлика зборам од претходниците системот е на врвно ниво и само се надоградува батеријата е исто така камерите само се а тоа е тоа е голема револуција и новина кај и овие мобилни телефони е закривениот екран поточно Edge што се гледа на оваа е 8 Uh, многу подобри в перформанси, подобро за функционирање. Samsung за Samsung екраните се перфектни AMOLED екрани, кои што немам коментар, не е безпрекорно функционираат. Имаме и очитач на фингерпринт, да можеме да го отвараме телефонот на преку прст, срце очекувања блиц, значи телефоните се безпрекорни. Едина мана на овие модели, како што се гледа и нови модел, ретко е да се најде со искрено здрав екран, бидејќи и виците се многу заоблени и се многу нежни на краевите. И многу често се се уништуваат, поточно пукаат тука и поправката е многу многу голема. Многу многу повеќе чини од колку на постариве модели или на телефони што се со послаби екрани. Како што гледаме, екраните одат се повеќе и повеќе во големина, и овие ивици горе и горе и доле, ги гледаме дека така се повеќе и повеќе се смалуваат. Така што во гледаме во многу понови телефони, имаме овие овој ноч, каде што се цели кон тоа да се направи телефонот да е од ивица до ивица со екран, поточно да немаме вакви запци. Ова е конкретно понов од ЕСОСМИЦАТА. Исто така имаме стаклена позадина, која што не можеме да го отвараме телефонот, како исто како кај е со смицата, имаме многу подобра батерија и имаме внесување на повеќе модули за камери. Подошли имаме ултра широка камера, главна камера, макро камера за сликање од близина. Значи, телефоните веќе се дојдени на некој ниво на најголем развој, каде што нема што повеќе да се развива, подошто се гледа да се работи на екранот на камерите. И така, и во поново време имаме и телефони сега што се уште не би ги препорачал за купување, што се на преклоп, каде што имаме еден внатре поголем екран и еден екран од надвор кој што е за редовно користење на како нормален телефон, но тоа сепак би, би советувал да се почека дори се дур не се развие како што треба, ве како што гледаме овој на развој. И кога би било најдобро да се купат тие мобилни телефони. Ако ви се допадна видео, ставете лајк, напишете нешто во коментарите што би снимале, што да снимаме следно па uh, се гледаме во наредно видео. Поздрав.